Тоа е повеќе поделба отколку обединување. Не, тоа е идеолошка поделба на една нација. Но во овој начин ние немаме една нација. Во овој случај имаме две нации, имаме македонски народ и имаме грчки народ кои што живеат позади границата. Тоа не е истата дивизија за поделба на една иста земја. Дали ви е јасно? Да. Исто би сакал да кажам неколку реченици за референдумот на господин Чашуле. Владата на Република Македонија да има референдум и да ги праша македонците за нивното име. Ние не се согласуваме со референдум, никако не се согласуваме со името Северна Република Македонија. А ако се има референдум, тогаш ќе го подцениме народот, македонците, кои што се под 18 години и ќе ги подцениме македонците во Мала Преспа, во Голо Брдо, во Гора. Ние ќе ги подцениме македонците во Пиринска Македонија. 350,000 македонци има во Австралија. Ова може. Да се погледне книгата. Нема да бидеме во состојба да зборуваме за многу основно право и може да бидеме преименувани во друга етничка или во друга татковина од Македонија која што постоеше во минатото, низ вековите. Пошто син на магистарот, да не го запоставиме, ако ми дозволите ќе се навратиме. Еве, спомнавте едно интересно прашање, со Најдовски нема да замерите, може би дека сакам равномерно да ме вклучам во трибината. Како македонците наши во Мала Преспа, нели, ја дефинират ваква фактичката ситуација? И би ве прашал апропо изјавата на господинот Чашуле, кој спомна дека треба да се задржиме на членот 11 за да бидеме внесени во НАТО, а потоа да ги решаваме прашањата директно со Грција, тет-а-тет, значи на равноправно ниво. Што мислите? Прво за едното, па за другото. Значи, прво, македонците во Албанија го поддржуваат македонскиот народ и изразуваат солидарност со него за непромена и зачувување на името Македонија, бидејќи тоа име е поврзано со сите македонци без разлика кај се наоѓаат. Значи, не само, како јас го поддржувам господин Најдовски, значи, никој нема право во Македонија и мандат за тоа, да ниту да прави референдум, ниту да го менува името, бидејќи тоа име е поврзано со сите македонци кај било кај што се наоѓаат. И затоа, значи, ние, македонците, 91 година во Македонија се изјаснија за Република Македонија, самостојна држава, значи нема потреба повторно да се оди на референдум што ќе гласаме. Затоа, значи, не само македонците во Мала Преспа, која кажавте, и македонците во Гора и Голо Брдо, ние веќе на 24 февруари ова година организиравме и протест во Пустец, кај што учествуваа сите македонци од сите делови и кај што дадовме поддршка на Македонија за неменување на името. Затоа што уште еднаш, како кажав, тоа име поврзано со сите нас. И Грција не прави проблем само на Република Македонија, таа не прави проблем и нас на македонците во Албанија. Пред се ние 2005 година го прогласивме 16-катно сонце на Александар Македонски од Кутлеж за символ на општината. Да, тие сега веќе е символ на општината 3 години и тие правеа проблем да го спречат тоа, да не го усвојуваме. Но не помина тоа. Исто така, кога ја регистриравме Македонска алијанса за европски интеграција, исто правеа проблем по судовите притисок за да не се регистрира. Значи, тие, на нив не му пречи името Македонија, на нив му пречи ние македонците. И, како ја ќе ви кажам еден пример, пред Букурешт, во нашата општина доаѓа еден стар човек и правиме муабет дека дали ќе ја примат Македонија во НАТО или не. Тој вика нема да ја примат. Па не, зошто го прашуваме зошто така мислиш? Па тој вика дека мојот дедо ми кажуваше дека подобро вика да земиш турски куршум отколку грчка пена да те запише вика. Значи тоа му кажувал дедо му. И кога помина на вистина НАТО, помина не ја примија Македонија, значи дека со тоа сакам да кажам дека не е проблемот од сега од пред 10 години. Значи проблемот е пред 100 години и повеќе.
бидејќи сами и нашите македонци од мала преспа кажуваат за нивните татковци, дедовци кои служеле во грчка војска, бидејќи едно време бевме под Грција и кои што ги тепале македонци затоа што збореле македонски, зашто ги терале грчките офицери. Значи тој проблем не е од сега, ни пред 10 години на нив не му смета името, сигурно. Тие не сакаат ако автоматски ако признат ако признат Македонија како држава, тогаш ќе треба да признат и македонско малцинство. И јас ќе ви кажем еден пример. Јас пред месец дена во таа погранична соработка аплицирав за грчка виза во конзулатот во Корча. Ми пуштија гаранција од општина Овчарање за да одиме да подпишеме меморандум за соработка меѓу двете општини. Бидејќи сега Европска унија нуди фондови, ИПА фондови за погранична соработка. И одам да поднесам документи за прием и ми вика преведувачот, вика грчкиот конзул ми кажа дека Грција не ја признава Македонија како држава и затоа нема да дадеме виза. Јас му кажам, господине, јас сум албански државјанин. Какви проблеми имате вие со Македонија, може ви да се решите самите. Значи, јас сум албански државјанин и представник сум на една институција и одам со друга институција од Република Грција да подпишеме меморандум за соработка. Но нема никакво разбирање. Кажа, не, нема да дадеме виза поради тоа. И не само тоа, не само мене, на другите наши македонци, на кои што пишува во извој дека се македонци. И се случува да му дадат виза, да му ичкратат визата и да ги навредуваат со секакви погредни зборови. Фирум, бегајте, нема виза за вас. Мислам, тоа е проблемот со Грција. Јас сепак ќе сторам нешто што мора, без гласот на народот сме празни. Дозволите да го слушнеме народот, дали е присутен вечера со нас, дали ги следи, не следи нашата програма, а вас ќе ве замолам повторно да ве прашам, дали македонскиот народ е иредентистички настроен, се иредентисти, дали сакаме да окупираме Грција, односно да ја вратиме територијата, каде што има македонски народ да живе, и која е вашата анализа, повторно на господина Чашвеле, кој вели дали треба да Грција го испоштува членот 11 во интерим акордот од Њујорк и еднаш за секој се апсолвира тоа прашање на еден меѓународен план, нели? А потоа секој на една иста основа да продолжи со решавањето на спорот. Прво, дали сме иредентисти? Okay. That was the first part. Тоа беше првото прашање. Дали македонците се иредентисти или не? Тоа беше прашањето. Territorial pretensions to claims. Лично не гледам никакви територијални претензии. Грците, кога гледаат некои знамња кои што се во Северна Грција, стануваат неверни. Бидејќи Бугарија го правеше исто тоа, принташе мапи од Македонија, од договорот во Сан Стефано. Како и да е, гледаме мапи на кои што грците индицираат дека грците во минатото живееле во Цариград, Измир, во Прилеп, во Битола. Тие биле насекаде. Некогаш гледаме мапи на поголем хеленизам, како што се вика тоа, но тоа не значи дека Грција е иредентистичка кон Македонија, кон Албанија или кон Турција. Тоа е завршено. Деновите на иредентизам се завршени. Ако сакате да бидете европски, ако сакате да бидете НАТО, или некој баланс да направите, мислам дека иредентизмот е лоша идеја доколку мислите на тоа. Јас не мислам дека е возможно да се биде иредентист во ова време. Мислам дека може да се жалите на Северна Грција, бидејќи во 1920-те имаше многу избеглици. Во 1992 има исто така